Премногу тешкано и депресивна 2022-а. Иако многу ветува, речи си и ништо не направија за работниците. Ова е ставот на најголемите синдикати во Македонија, кои се борат за правата на работникот, а тој како пообичај е заборавен од државата. Од Сојузот на синдикати, за Алфа вела дека повеќе не веруваат на владините уверувања, зашто до сега се што ветиле излажале. Дарко Димовски рече дека иако ја зголемиле минималната плата на 18.000, инфлацијата го изеде покачувањето. Побара и усогласување на другите плати за работникот полесно да го преброди овој тежок период, но за жал тие не го добија. Сега затоа ја тужа државата во меѓународните судови. Едната цел беше недела неработен ден, втората цел ни беше за нас срекна, а очигледно за власта несрекната изјава на тогашниот премиер Заев за минимална плата од 18.000 денара, каде што ние мудро како сојузна синдикати тоа го искористивме, бидејќи ние поднесоме пријава против државата, а уште рочиштето не гледам дека е закажано, да си ги ставиме на маса аргументите и да докажеме дека ние како работници сме во прави, дека државата не оштетила, еве како што велиме ние за 2806 денара, кои во моментот не вредат ништо. Во изминатите 5 години актуелната власт речи си ништо не направи за работниците, освен ветувањата дека ќе биде подобро. Алармираат и од Конфедерацијата на слободни синдикати. Благое Ралповски вели дека сите ветувања на власта пропаднале в земја, а кризата вели ги упропасти работниците. Ова е една загрижувачка година која ќе измина за сите работници во Македонија. Знаеме дека имаме галопирачка инфлација двоцифрена, скоро 20%. Цените на храната се покачија многу, повеќе од 20%, се покачи електричната енергија, но за жал платите останаа на исто ниво на она која што беа пред започнување на инфлацијата. Така да во овие моменти не можеме да кажеме ништо позитивно од она што е покачена минималната на 18.000, но гледаме дека инфлацијата изеде таа минимална плата, а другите плати останаа на истото ниво. Критики кон власта стигаат и од Конфедерацијата на синдикални организации. Маријан Ристески вели дека К-15 треба да добија сите работници, а не само дел од нив. Оти така нема да се развие економијата, работниците ќе бидат незадоволни. За жал ова година ќе памтиме, владата си ја зема функцијата, значи и на синдикати, и на работодавачи, и на влада. Укинуваше еднострано колективни договори, носеше акти без да ги праша репрезентативните синдикати. Не се донесе законот за работни односи, иако го најавува дека ќе биде донесен до крајот на годината. Не се потпиша општиот колективен договор, што ќе значи еднакви права за сите вработени. И гледате сега каква забуна се створи кај вработените. Очигледно владата нема слух и еве јас јавно кажувам дека веќе има расположение кај граѓаните, кај другите синдикати да се обединиме и најверојатно во со почеток после новогодишните празници ќе се организираме и народот ќе го и граѓаните ќе го кажат револтот на едни протести. Ако се суди според досегашното искуство, синдикатите не се оптимисти дека 2023 ќе биде подобра, зашто наместо подобра живеачка за сите, на добар дел од работниците за жал им се намалуваат и платите. Ние последниве 3-4 години станавме држава која го сведе работникот на минимална плата или од 30.000 работници, ние во 2023 година ќе направиме 150.000 работници да бидат на минимална плата, што е една погубна политика и не треба да се дозволи да се направи таа урамна ловка или да не се почитуваат колективните договори. Не знам колку би било подобро од она што го слушаме на Економско-социјалниот совет и формулата што треба да порасне минималната плата. Гледаме дека владата повторно не обезбедува доволно средства. Која е нивната цел, која е нивната идеја? Не знаеме, но не само платите, минималната плата која што веќе никој не ја зима во Македонија, туку треба да се мисли на другите плати, на пораст на другите плати. Ако не се преземе ништо, она што го имаме ние како податок, од 2020 година до сега, до 2022 година, сме изгубиле 120.000 работни места, верувајте дека таа цифра ќе биде дуплирана. Од Конфедерацијата на синдикални организации имаат барем грам надеж дека во 2023 работите можно е да мрднат од мртва точка. Мора да се надеваме да сме оптимисти, се надевам дека и политичките партии ќе разберат и тие да се обединат, бидејќи очигледно нема капацитет ни една политичка партија сама, мора да ги здружат силите и се надеваме ќе јавно се зборува дека во пролет можеби ќе има и некои избори. Најголемите синдикати во земјава предупредуваат дека добар дел од парите кои се наменети за работниците се трошеле неефикасно. Она што дополнително депримира, според нив се прогнозите дека закрепнување на работниците може да се очекува дури кон средината на 2023. Сега предизвикот е како да се надоместат загубите на компаниите и работниците или барем малку да се ублажат за да нема клуч на врата за добар дел од нив.